Дирекцијата за заштита и спасување денеска по повод 10 години од основањето ја презентираше расположивата опрема и додели противпожарни возила на 8 општини во Република Македонија. Во изминатиот период дирекцијата успешно, максимално и одговорно, навремено, соодветно и ефикасно одговори на сите задачи, а во наредниот период ќе продолжи да ги зајакнува капацитетите со цел да одговори успешно и на идните предизвици од секаков карактер, рече во обраќањето на свеченоста директорот на дирекцијата Шабан Салију. На почеток истакна имавме скромни можности во поглед на материјално-техничките средства и опрема, но дирекцијата со помош на владата постојано ги зголемува, така што во еден период доделивме повеќе од 30 противпожарни возила, специализирани и за урбана средина и за заштита од пожари од отворен карактер. На противпожарните единици на град Скопје, Струга, Ресен, Неготино, Пробиштип, Кочани, Винице и Дебар им додели возила Тојота Hilux, опремени со современ систем за гасење пожари. Ќе продолжиме со опремувањето на останатите општини, бидејќи тие се дел од единствениот систем за заштита и спасување. Колку подобро опремени општини, толку подобра ефикасност во заедничко дејствување. Покрај усовршувањето на материјално-техничките капацитети, дирекцијата работи и на обуки на своите припадници, истакна Салију. Дирекцијата за заштита и спасување е формирана на 16. мај 2005 година со спојување на цивилната заштита од Министерството за одбрана и Инспекцијата за заштита од пожари на Министерството за внатрешни работи.